Намерата за партизација на судството е со цел да се спасат себе си од криминалите, но и да прават монтирани политички случаи. Целта е ослободување од скандалозни и криминални случаи, како што, впрочем, и бевте сведоци, како случајот како едно евро за вицето, сомнителни тендери во Струмица, случајот Глобал, цареви кули и други за што им е потребно судство по нивна мерка. СДС крира страв кај судиите, а ќе работи на промена на персоналниот состав на судскиот совет. Тоа е веќе испробан рецепт кај нив.